доколку како потрошувачи добиваме опомени од банките, јавните предпријатија, трговците каде што имаме купено одредени производи на рати, за тоа дека касниме со нашата рата, односно дека нели е доспеана нашата рата која што треба да ја платиме, тие можат да ни испорачаат опомена. Меѓутоа, како потрошувачи, треба да знаеме дека таа опомена што ни ја испорачуваат не смеат да ја наплатат. Односно, банките, трговците, јавните предпријатија, опомените кои што ги доставуваат до потрошувачите не смеат да ги наплатуваат согласно Законот за заштита на потрошувачите.